Здраво целокупно, повторно зборувам за една спортска тема која се одвива во овој период, а тоа е ЕПА во ракомет во Норвешка, Шведска и Данска, каде учествувавме ние и бевме во група со Романија, Португалија и Данска, односно ние бевме во група која се играше во Данска. Малку не достигаше да поминеме групата и секогаш тоа, посебно последниве години, е малку. Секогаш има некое малку кое ни фали за да одиме чекор понапред. Но во споредба со претходните ЕПА бележиме минимален напредок. Ова е трето по ред ЕПА на кое селектор е Кирил Лазаров и на трето по ред на кое бележиме мал напредок во конечниот пласман, но сепак ни фали. Сме привилегирани во првиот шешир во баражот за СП, да се надеваме дека ќе го поминеме. Следните СП и ЕП ни се клучни за ЛОИ и крајно време е и да се пласираме во ракомет и на ЛОИ. Во спортот изненадување имало, има и ќе има. Пренос има покрај во државите учеснички на ЕПИ, во уште држави од Европа, па и вон европски држави. Посакуваме ово да заврши ЕПА на начин најдобар за нас, со цел да ни се олесни патот за во иднина. А Лазаров и Манасков да си подадат рака за Манасков да се врати во репрезентацијата. И кога е во прашање на ракометот, да бидеме подобри од 2012 година. До нареден пат, поздрав!